Мајстор за снежни лудории. Една зима, неколку дена пред новогодишната ноќ, падна голем снег. Биби и Боби секогаш многу му се радуваат на снегот, си играат со снежни топки, се санкаат, ама овој пат Биби и Боби веднаш почнаа со правење снешко! Хе-хеу! А за тоа треба знаење и, најважно, добар план. Биби, ќе ми помогнеш ли да го направиме снешкото, а? Се разбира! Јеј! Сите заедно правеа снешко според плановите на Боби. Работеа долго, долго, долго и навистина се изморија, а веќе беше доцна. Ама конечно, снешкото беше готов! Готов. Упс. Боби? Овде како да има некоја грешка. Ха! Само момент. И и уште ова. И уште само ова. Еве, Биби. Ха-ха, што велиш сега? Добар е, добар е. Да, да, да. Ама како да ми недостига нешто. И готово! Што ќе кажеш, Биби, сега, а? Јеј, снешко! Јипирипије, си имаме снешко! Си имаме снешко! Си имаме снешко! И сега мене не ми се оди дома. Мене навистина не ми се оди дома сега. Ни мене. Сакам уште да си играм со снешкото. Јас, ама, уф, веќе е време за спиење. Ајде, утре ќе продолжиме, важи? Е, Снешко, колку би сакал да можеш и ти да си играш со нас. Ама, за жал, ти си само обичен Снешко, а не волшебен. Хе. Ајде, Боби! Лека ноќ, Боби! Лека ноќ, Зина! Лека ноќ, Биби и Зази. Дедо Мразот. Дедо Мразот Заз! А, Дедо Мразот Заз! Добро ли си? Хо-хо, добро сум. Хо-хо-хо, зо, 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 зо. Изгледа пак сум заспал на воланот на вселенскиот брод. А многу, многу ми се спиеше, ама нема спиење кога има ваква ултра мега специјална желба за исполнување. Хо-хо, је! Ултра мега специјална? Само момент, само момент. Е, каква е таа желба? Само да размислам, само да размислам. Да ми се задуса, каде ми го оставив? О, ето го! Срце? О, је! Ама тоа не е обично срце, туку снешковско срце. За со него да исполниме ултра мега специјалната желба! Дедо Мразот Заз, не, јас ништо не те разбирам. Боби, дали ти пред малку посака овој Снешко да стане вистински волшебен Снешко, ха? Не знам дали посакав или... А дали ти, Снешко, го посака истото, ха? Трепна! Ова зрце го зедов од волшебните снешковци во Снешков град, за овој наш Снешко да стане вистински волшебен Снешко. Хо, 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 хо. Јас, ха, сум фанки Снешко, бе. Пеам, играм фанк, јас, ајде пробај и ти в час. Јас сум фанк цел, во овој ритам сосем врел. Дојди, играј, види дел, види како мене смел. Скокај, паќај, снег, танцувај со нас. Снешко, ха-ха, Снешко што зборува и танцува фанк, јипи-рипи, одлично! По омилената музика на татко ми, хе-хе! Знаев дека сите Снешковци се посебни, но овој е баш фанки. Фанки Снешко! Снешкастично народе, пируета! Дедо Мразот, заш ти благодарам што ми ја исполни желбата. Вау! И мојата! Па и мојата, иако јас не ја посакав на глас. Хо-хо, нема проблем. Јас уживам да исполнувам ултра мега специјални желби. Треба да посакувате такви почесто. Хо-хо-хо! Наскоро ќе биде Нова година! Да побрзам да поделам многу подароци на многу мали жители на многу планети. До видување! До видување, Дедо Мразот, зас! Дедо Мразот, зас! Сега ти да те слушам јас! Мора да му смислиме име на Фанки Снешко. Јас предлагам Бади. Не е доволно фанки. А, Мирко или Моцо? Не, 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 Боцо! Не, не, не. А, Хуго, Жарко, Буцо, Поцо. 99% фанки, уште малку пофанки и ќе ви текне. Е, Гого! Ти се допаѓа името Гого? Совршено е, снешкастично. Јас сум фанки цел, јас сум фанки Снешко бел. Овој ритам сосем врел, има уште еден дел. Бел, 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 фанки Гого бел, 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 бел. Еден среќен снежен гел. Чекај, застани, стој, стој, оп! Каков среќен снежен гел? Мисли на вода? Па да, снешко е. А, напролет Гого ќе се растопи. Леле, ние не мислевме на тоа. Да, да, вода, вода. Снешкастичен е фанкот, нели? И што ќе правиме сега, Снешко? Мислам, Гого? А, далеку е пролет. Кога ќе дојде, тогаш ќе му ја мислиме. Сега можеме да глумиме фанки пингвини или да играме најди ја поларната мечка или да јадеме фанки снеголед или да си ја ставиме главата под мишка, вака, опа! Ама уште колку дена има до пролета? Да пресметаме? А, не, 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 да одиме на едно снешкастично патување со ледена санка. Имаме ледена санка? Како не, како не, како не, како не? Гледајте сега. Држете се, одиме на фанки летање. Бел, бел, бел. Снешко бел. Јипи-рипи! Ова е фантастично! Снешкастично! Санкастично! Леле, повеќе е Нова година! Среќна Нова година! Вау! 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 Ова навистина беше снешкастично патување. И најснешкастична и најфанки Нова година! Само уште една пируета и опа, опа! Е, сега може да се каже дека ова беше снешкастично совршен ден! Вау! Опа, опа! Леле, па јас ќе заборавев да ви кажам нешто. За пролетта што доаѓаше по зимата, а знаете што се случува на пролет со снегот, и за снешковците од Снешков град, и за тајните ледени подземни градови, и за, уф, Гого. Е, па ние веќе немаме време. Но не грижете се. Јас ќе ви раскажам се, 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 се ќе ви раскажам во следната сказна. Јеј! Довидување! Среќна Нова година! Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на копчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби! Чао!